Да се нема доверба во судството е како да се нема доверба во тлото по кое газиме. На секој чекор може да има дупка или стапица и ништо не може да не заштити. Правосудниот систем служи токму за тоа, да ги заштити луѓето од неправда и од неизвесност. Во правна држава не смее да има корумпирани судии, политичко влијание, откажување од истраги пред да почнат, сомнителни спогодби со обвинителите, прикривање докази, чудни одлуки за давање или укинување на притворот, отфрлање издржани обвиненија, драстично менување на пресудите од повисоките судови, за некои одложување на одењето во затвор, а за другите драконски казни. Ризик од корупција практично има во секоја фаза во правосудството. Корупцијата во судството го кородира општеството и на луѓето им го укинува основното човеково право на еднаквост пред правдата.